Почитувани граѓани на Прилеп, почитуван амбасадор на Европската унија Семил Жбогар, почитувани министри за финансии Тевдовски, министр Сугаревски, министр Спасовски, почитувани заменици господин Макардули, господин заменик министр за внатрешни работи, веројатно тука е некаде заедно беше со нас. Почитуван градоначалник на општина Прилеп, почитувани пратеници од Прилепскиот регион, почитувани советници од Советот на општина Прилеп, почитувани представници на општината, на јавното комунално предпријатие Водовод Прилеп, почитувани представници на медиумите. На самиот почеток, дозволете ми да изразам огромна благодарност во името на граѓаните на Република Македонија за посветениот пристап и огромната поддршка со кој што Европската унија и амбасадорот Семуел Жбогар помагаат во инфраструктурниот и долгорочниот развој на Република Македонија. Ова секако е голем придонес на даночните обврзници на Европската унија кои што ги плаќаат своите даноци, а преку тоа денеска имаме ваков бенефит да отвараме вакво капитално здание. Ми претставува огромна чест што ја имаме можноста денеска за прв пат да ја пуштиме во функција новата прочистителна станица за третман на отпадни води во општина Прилеп. Општина Прилеп со реализација на оваа инвестиција финансирана со средства од ИПА и со дополнителни буџетски средства добива значаен инфраструктурен објект. Пречистителна станица е една од најголемите од овој тип, која ќе ги третира и прочистува отпадните води и со тоа ќе придонесува кон заштита и унапредување на животната средина и здравјето на луѓето. Овој проект е четврт поред прочистителна станица финансирана и подпомогната од средствата на Европската унија. Вредноста на проектот е околу 23 милиони евра. 17 милиони и нешто евра се од Европската унија, а 5 милиони и нешто се од буџетот на Република Македонија, средства на граѓаните на Република Македонија. Досега изградени и пуштени во функција се прочистителни станици во Струмица, Радовиш, Кичево, еве денеска и во Прилеп, а следува изградбата во Битола и во Тетово, повторно во заедничка соработка со Европската унија. Се планира и изградба на прочистителните станици во градовите Штип и Велес. Само овие 4 прочистителни станици се повеќе од 50 милиони евра. Дополнително проектот кој што денеска го пуштавме во Прилеп за бекап центарот од 11 милиони евра, тоа се огромни пари, средства пред се доминантно донација од Европската унија. Владата на Република Македонија директно соработуваше со општините во изградбата и реализацијата на ваквите капитални проекти. Тие се од огромна важност за подобрување на квалитетот на животната средина и со тоа квалитетот на животот на граѓаните. Определени сме да работиме на проекти што ќе значат примена на модерни технологии во области за третман на отпадните води, но и за преработка и рециклажа на цврстиот отпад, што значително ќе придонесе за заштита на животната средина. Со оваа станица, пречистената вода ќе се враќа во градската река со можност да се произведува биогаз од отпадните и канализационните води. Граѓаните се свесни за важноста на животната средина и со право очекуваат од централната и локалната власт да им овозможи чиста и здрава животна средина. Затоа сме горди кога ваквите проекти ги ставаме во функција на граѓаните. Нашите цели полесно ќе ги постигнуваме исклучиво со взаемна соработка на институциите и секако нашите партнери и подржувачи од Европската унија, но и преку вклученоста на граѓаните во активности кои придонесуваат за заштита и напредување на квалитетот на местата во кои живееме ние и живеат нашите деца. Ваквиот заеднички ангажман, поддржан преку помош од Европската унија, е суштински за да ги стигнеме европските стандарди и побрзо да ја зградиме Македонија во држава според европски правила. Република Македонија ќе продолжи да учи и применува искуства од европските земји во управување со ваков тип на врвни технологии. Интеграцијата на Македонија кон Европската унија значи дека Македонија е носиме во Европа. Но ваквите иницијативи се јасен пример со кој што Европа ја носиме тук, дома, кај нас, во Македонија, ни субавите градови на нашата земја. Ваквите чекори јасно ја покажуваат посветеноста и желбата на Унијата да ни помогне во проекти
кои имаат за цел да обезбедат долгорочен развој и подигнување на стандардот на живот на граѓаните. На самиот крај, дозволете ми на градоначалникот на Општина Прилеп Илија Јовановски и на вработените во јавното комунално предпријатие Водовод Прилеп, како и на советниците од Советот, да им посакам успешно менеджирање и работа со прочистителната станица. Сакам да се заблагодарам на бугарската фирма, која што за неполна година буквално засука ракавите и го финишира овој проект. Искрено сме ви благодарни. Сакам да се заблагодарам и на предходната локална власт која што го почна овој проект и на предходната фирма која што работеше, но успешното и брзо заокружување на овој проект од новата локална самоуправа покажува дека Македонија го фати европскиот чекор. Република Македонија е тргната на европскиот пат. Подршката од граѓаните ќе продолжи да ја водиме земјата напред. Благодарам.